Aj, dobar den. Чека, од двете страни ме напаѓате. Ајде, како е? Се, дали може прво јас да влезам и ти ќе речеш, ама врам, ти веќе беше, ај гитла, веќе, ау, извини. Чека, да поздравам една жена, ти добре дојде, како е? Добре, најдобро. Ами, таја healthy life. Ами, таја healthy life. Пријател. Вода пие жена, да се знај. Реклама да му направам. Ела да те видат на камера. Поздрави ги, од овде, ела. Ела од Джамо, рече му здраво. Еве, ја свртим. Дали уште еднаш да го земам Аврамо во Југота? Или на мотор чекам? Па на драга волја би дошел, ама ја знаеш кај да те најдам, си влегвам в коло и тоа е, така си праиш. Само да ме префолиш да сбркам некоја. Така си праиш, така во гори. Без пари, така. Значи, вака снимајме сега. А, ајде. Значи, Мими, немој возиш поќе од 50. Внимателно вози, кај ставен. Не ме делнички да влегуваш, пазија, жива и здрава се вратува. Видов, видов на стори што се случи. И до 3 сатот после наручек дома мораш да сготвиш. Добро? Ајде се гледаме. Не гледаме, за не се секираш. Оти шо му пали бе на ори со стек, шуба јадење? Стек ќе подшем му јасти во стомак, уште малце. Само пилешко јадење? Пилешко ми сирпино, тенешко. Кај си едно појашче се да те озвучам да не бидиме нелегални? Да те гледаш само или како ти тргна тебе? Бога ми, понеделнички, ме скина Односо... 50 евра. А, ако малце за развојот на буџетот на општината? После партија знаеш како е кампања, избори ово она. Е, така. А чекај се, грешно беше паркирана негде? Јас бев паркирана покрај кафичот, тој новиот Рокси шо е, и таму ти нагодно не требало, да, да нема ни паркинг, ни ништо, одам кај каме, викат, ова за каме, знаеш, не може тука да се паркираш, и на брзина 5 минути работа колку за документи да земам, испадна е толку треба. 5 минути, 50 евра, глеш кај осапат пари. Ама не шо викам, таму некој оди лошата, така да... Е, така е, а бога ми таму вистина проблем е, сите се паркират и една лента останува, а 3 ленти има на патот. Треба да се направи нешто таму со паркинго, веруваш дека скапа врзење, од аурум од таму се праеше патот. После, ко бегав исто од кај паркот, и таму се прави патот, не се гради во битолата, е нормално, одиме напред. Европска унија не чека со расширени раце, да. Се е блокирано, че се гради, се копа на сите страни. Баш, да. Ако, ако нека се гради. И сообраќа. И во Шпанија, ако беше така, беше исто? Да, да. Како се помина таму? Се таму беше неден надпревар, и кажи таму беше надпревар, европско првенство е тоа за фитнес. И ние бевме репрезентативен тим од Бодибилдинг Федерација на Македонија, четворица вкупно, две женски, две машки. Исто еден од нив битолченец Томче Николовски, поздрав до него. Да ти кажам, право преуго си поминавме, значи најпоке ме бенди са дружбата. Тодека, ако е тој индивидуален спорт, ама сепак тие функционираме како тим, знаеш. Да. Си помагаш за бои, за пациенци, за пред настапот е... Кураш ти дават, да речам народски кажано, на храброст излезиш. Искрено, јас не осетив некоја трема кој излегов набина. Кај мене проблем беше што јас бев премногу мускулеста, дури и делев за разлика од другите надпреварувачи, ми рекоа дека... Много се разви. Многу се разви. Многу му влегов јас. Многу влеен рафилов. Се занесов. И некога ми се бенди со формата, си викам, чекај уште малце, да се прошира уште малце, симетрија. И кога ќе навлезиш во тоа, нема назад. Е, са се думам, оти за понатаму вика, ако пак веќе продолжваш, ако си за во иста категорија, сега јас фактички мора да се вратам назад неколку чекори, го намалам грбот, да не вежбам воопшто грб. Оти генетски мене ми е, да речам, поразвиен за разлика од другите делови и квадрицепс исто. А тие дело поке се барат во таа над категорија што е Body Fitness. Значи ти е утна категоријата, уствари. Е, ако така нешто. Кај поголемите аз припагав поке. Ама знаеш, зато меѓу. Значи, не бев ни толку голема за таму, а овде бев премногу голема за ова категорија, ама во секој случај аз сум, да речам, задоволна од формата, оти квалитетна форма имав. И уште имаш. И уште имам. И си ја држам, еве, водата зато со мене цело време си ја вносам. Healthy life, така е. Без разлика, јас не веш вама вода пијам многу, така да. И така и треба, без разлика да. Дали ќе проложам со надпревар или не, аз пак ќе проложам со тој режим, искрена се, не до толку да речам мерење или да не можам да кастам чоколапчи или било шо, ама тоа е навика. Затоа и убав овој спорт, мислам, кај мене то да речам придонесе многу поголема дисциплина, одговорност, организација, оди ако ги немаш тие навики, не можеш да функционираш во овој спорт, не можеш да успееш, не можеш да ја доведиш таа форма. Ако не ги организираш оброците на време да ги приготвиш, на време да направиш кардио, пример,
станваш на сабајле, јас оти сепак сум мајка, сепак. Епа да, сега тоа сега да те прашам, како стига се и мајка и дома ручек да сготвиш и да чистиш и да извежбаш. Стани еден сат порано. Јас на пример сега последните 2 месеци 6 и пол обовезно бев станата. Правиш кардио, ти кардио полубо е фестот, кардио се вика тоа. Кардио на машина кардио, или прочаш на битола? Точак, не, аз ти купив точак специјално, уште првиот пат кога се спремам 2021 година, уште тогаш си го купив фестот, си ја купив траката. И имаме како мини теретанче дома, долниот спрат на куќијата кај што живееме, и си го имам опремено, да речам, најосновните справи, која не можам некош на пример да одам на во теретана, таму си прам и кардиото таму си го прам или имаме статичен точак исто. И еден сат, 50 минути на пример до еден сат си правев кардио, после правев за јадење, нели што ми треба во текот на денот, мене за децата. А си имаш свој рецепт нешто си правиш самата што треба да примиш од протеини, да, масти и така натаму? Да, да, да. Значи се си е тоа пресметано, да речам колку јаглени хидрати треба да внесам, колку протеини, колку масти. А сама тоа храната... го пресметваш или некој друг ти го пресметва? Јас на пример, мене тој тренер што ме водеше ми кажаше толку треба јаглени, толку. Не, ми е прашањето во смисла дали на пример ако некој те консултира, знаеш да му направиш ти некаква диета. Абсолютно, и да, да, да. Значи јас дури јас си имам планан исхрана што му правам на луѓе и тренинзи програми, да. Поки онлайн, оти реално персонално немам толку време. Иако ми барат, јас исто положив лани, минатата година положив ИСА, тоа е интернационално ниво признато за персонален тренер да бидеш и за нутриционист. И плюс сега сум и студент на Биотехнички факултет храна диететика, што ептен да, да речам навлего во тоа. Да, тебе, јас машки му влезе. Машки, а, знаеш како се за, секој втор дојде еден месец ке повежба во теретани, ајде, аз сум фитнес тренер, знам да прам вежби и мисли дека истото за него што пасува и за другите, не е баш така. Така е секој човек различен. Значи секое тело ти прво што треба да му научиш како функционира, како реагира. И на вежби, и на храна, некој си има, например, некој диагнози, или како да се угледат луѓето да почнат да вежба до теретана, пошеме, јас, например, тешко дека некојаш ќе се угледат. Ај пробај убеди ме, например, шо то клучно е тоа некако да речам, нешто онака, ете и луѓе познава ми јас, како мене, шо... Знаеш, како некогаш... Парно ќе искаше, чему откупов теретана додам, така размислуваме. Некојаш, например, мене кој ќе ме гледат, некој како машки му влегвам на и како цел пристап го имам кон вежбањето, си викаат ако ти можеш така, можам и јас. Значи мотивираш. Значи да. Аха. Тоа ми е целта и затоа цело време постирам еве и на Инстаграм видеа. Да, начинот да. На кој што ги правам видеата, јас не правам фаци за да убо изгледам, туку за убо да вежбам и да видат како се вежба уствари, како докрај треба ти доотказ да извежбаш да имаш ефект и тоа те мотивира, ти дава сила и едноставно ти дава на поке сфери во животот, поинаку да функционираш и да, да успеш. Значи, самото тоа што ќе стекнеш поке чувство на дисциплина, да. На одговорност, на организација, после ти поинаку ќе гледаш на сите други полиња во животот. Колку, например, тоа помага да си во форма за се останато што работиш во животот, да можеш да сработиш? Да те кажат и за дисциплината, ама, например, за концентрација, за мозок. На ментално ниво, значи многу повисоко се стекнуваш, да речем, на повисоко ниво, доколку вежбаш. Значи, пофокусиран си, поконцентриран си, посвесен си, пожив си, поке енергија добиваш. Значи, во секој случај добиваш поке енергија, посебно еве и со децата. И тие кај што ме гледат мене, кај што вежбам, и тие сакат да вежбат. Ке видиш баш и Зафир, ке опрашаш, после ке имаме можност да видиме. Јас и последните са неколку месеци, 2-3 месеци, оти нели целосно требаше да бидам фокусирана и не можам цело време со мене да ги земам децата. Да. Оти сепак рекреативно не вежбам, туку професионално, ама гледам многу често надвор од ова нели такмичење во хенисум, во припреми да ги земам и децата со мене за да гледат како јас функционирам, како се внесувам во сетото вежбање и да поприма тие да речемо таа навика за понатаму и тие така да функционираат. А кај децата на пример од која возраст е најдобро да се почне со вежбање во теретана и така натаму? Па теретана може 14-15 години. Сега на пример имаше некои истражувања кај што викаат дека и помали деца да почнат, колку помали почнат, полошо заради тоа што може да дојде нели до не знам застој во растењето и така натаму. Нека може да
да направиш дисбаланс, да речам, во, во телото или во хормоните и така натаму, тоа нема врска. Тие децата, например, порано шо ги терале, да речам, на тешка работа, напорна работа, тие може заостанвале во развојот, ама тие не добивале храна. Значи тие не се хранеле. Значи сепак мора да се храниш. Сепак мора да се храниш како што треба, апсолутно. И секој например што вежба мора да се храни како што треба, ако сака да има резултат. Кога ќе речат дај ми програм за слабење или дај ми програм за мускулна маса, значи реално тренингот е ист, храната е различна, количината е различна, пристапот на храната е различна за разлика од целта што сакаш да ја постигнеш. Дали се те, например, ете тие што ги спомна со висока тежина, голема тежина, како и да се нарекува, како се пристапува со нив, например, за колку време тие може да изгубат одредени килограми и така натаму? Тие може да изгубат одредени килограми, значи на здрав начин правиме муабет, минимум 3 месеци. Значи, еден и пол, едно само кило... Само со исхрана, без вежбање или со вежбање? И може и само со исхрана, апсолутно. Ама и плюс вежбање, физичка активност, ако има, ќе биде уште повод, затоа што на тој начин се зголемува мускулната маса, се топат мастите и се забрзува базалниот метаболизам. Ти, например, сега ако правиш само кардио, или пак само ако слабиш со диета, да не вежбаш, да немаш никаква физичка активност, ти ќе ослабиш, ама може да имаш, например, не знам, вишок кожа или посебно кај наглото слабење, или да имаш млитавост. Значи немаш мускули, си ослабнал, ама си млитав. Да, кожата ти така, замина некада. Затоа се препорачува тежински тренинг, посебно после 30-та година, 35-та година, да речеме. И обично после тоа ги враќат килата некој, например, ако прекинат. Ги враќат, јо-јо ефект настанва, посебно ако се прави на брз начин слабењето. Значи затоа секогаш се вика умерено, постепено, пополека. Се што е пополека, значи и нели подолгорочен е резултатот. Да. Тежински тренинг многу се плашат жените, оти мислат дека ќе накачат мускулна маса, ќе изгледат како мажи и сега му правиш ти програма, му даваш и храна, да речиме, са не може нормално одма да ги буташ со храна, јаглени хидрати 200-300 грама водено да јадат, ама то се оди постепено. И тие се плашат дека ќе се здебелат, ќе се наголемат. Значи, немаме ние толку тестостерон како мажите и не е возможно да направиме толку голема мускулна маса како што прават мажите. Да. Мада ти имаш мускули на тебе. Yes. Не знам дали е до тестостеронот или до таа што вечмаш. Јас имам мускули, ама тие мускули јас 15 години ги правам. Значи јас вежбам активно од 2011 година, почетокот. Да. Затоа и многу брзо се повратив после бременоста. Јас со првото дете, со Зафир, се здебелив скоро 30 кила. А чекај, тогаш и стомак се тегни едно друго, што се случва со кожата? Се обтегнува, ако не ти е доволно еластично, се прати стрии. Како да немаш родено никогаш? Јас нормално дека имам малце стриот, јас премногу се здебелив, ама немам вишок кожа толку. Значи, затоа и не се препорачува толку да јадиш како за двајца, кога ќе речат буквално за двајца да јадиш, тоа е многу погрешен пристап кога си нели во текот на бременоста. Телото се шири, значи се дебелиш и се шири кожата и ако не е еластична, тоа се прати стри. И да ја мачкаш со крем и шо и да му правиш, значи джабе, и ако не ти е... А може да се вежба во текот на бременост? Може, нормално, ама со посебни вежби. Има сега, например, некои вежби што сега што ги правиме во нормални услови, нели, која си во бременоста, како хип траста, што е многу, да речам, позната вежба, посебно кај вежби за задник, да не се прави. Заради тоа што, нели, тука удира, ја става шипката на овој дел, баш каде што, нели, овој дел на стомакот може е ризичен, мислам, ако се прави таа вежба во текот на бременоста и притиска на тој дел од стомакот. Значи, си има одредени вежби кај што се прати одредени тежини, нормално, доколку што можеш, умерено. Значи, се што се прави да е умерено. Храната е таа, храната е иста. Значи, количината си останува иста, нормално, да биде здрава храна и секако избалансирана. Оти многу често знаат луѓето да напрат мешање околу тие поими избалансирана храна и здрава храна. Ти може да јадиш здрава храна, ама да не е избалансирана и пак да се здебелиш. А каква е та избалансирана храна, се да ја појасниме? Избалансирана да се знае да има одреден внес на јаглени хидрати, на протеини, на масти, односно на сите макроси, микроси плюс, витамини, минерали. Сепак мора струшно лице. Да, каквата диета. Да, значи да се знае врз основа на тоа ти што сакаш да постигнеш и врз основа на твојата тежина, твојата висина, твојата возраст,
или диагноза, например, нешто ако имаш или примаш некакви лекарства, да знаеш колку треба да внесваш. А вака за совети некои те прашува на Инстаграм, да, ти пишат, например? Да, нон-стоп, нон-стоп. Враќаш кај сите? Не можам кај сите да вратам. Значи, искрено, и то има многу луѓе што си ги наплакат тие совети. Да. Аз од мене, да речам, гратис и многу и планови за исхрана имам направено. Ама ти на сторинја, например, објавуваш нешто некога? Објавувам, јас дури како бесплатни совети се тие шо луѓето и од доволни, и од сторињата, и од тие постоите шо и правам на Инстаграм, може и да научат. То ми е и целта. Значи, да знаат луѓето, пак колку толку да имат некакво познавање, ако веќе сакат да навлезат во тој дел и да научат како да се хранат здраво и да вежбат, да тренират правилно. Начин нели на изведување на вежби и такви видеа имам правено, да знаат што е павен негатив, што е full range of motion, значи како правилно да изведуваат вежбата за да не дојди до повреда. Некои на пример креват огромни тежини, не прат целосни движења и на тој начин тие може само да повредат одредени делови од телото. Имам заприметено многу женски се форсираат со таа хип трастот, значи се надпреваруваат меѓу себе кој повеќе крева на таа хиптраз вежба 120, 150, 200 кила. Да, ти колку креваш? Имаш кренат? Колку имаш најмногу кренат? Јас најмногу имам кренато 160 кила. Ама... Многу бе? Некако? Ама, пак ќе речам, ако не ја праиш одредена вежба со full range of motion, целосно движење, да има контракција на мускулот, да има бавен негатив, 2 до 3 секунди барем, џабе ти е било која тежина на таа вежба што ја праиш. Значи, дали со 10, дали со 100, битно е како ја изведуваш вежбата и не секако, значи, да има ефект, да, си имала, да реагира мускулот. Повреда некогаш си имала? Имав повреда на задна ложа. Нагло движење. Што значи не задна ложа? Тоа задна ложа, крајана, задна ложа е тоа до задниот дел на ногата, под задникот, горниот дел, да, тоа е задна ложа. Исто и тој дел многу го работев овој период пред нели да излезам вториот пат на такмичење, заради тоа што ми беше тоа послаба страна. А за разлика нели од грбот, од рамото, исто и на рамото работев, значи за да го подраширам, се со цел да имам тој V облик изглед, на изглед на телото, односно симетрија. Така да кога ќе видиш фитнесот е цела наука, вежбањето е цела наука, се треба да знаеш. Значи, се и биологија, и хемија, и хемија, и физика, и значи, и така натаму. Зато... Што мислиш за еве женските кои што се развиени, дали се тие по-атрактивни кај машките? Во последно време, да, ама зависи што подразбираш под развиени. Значи има развиени, развиени како мене, благи развиени. Да речеме како ептен. Тебе, да не е фит тело за онака некое нормално женско тело, да е со мускули. Значи жена со мускули, дали се атрактивни кај посилниот пол? Јас сега пев на место кај што сите се бодибилдери, тие на пример да. Значи нив му се привлечна, има и некои бодибилдери што не до толку развиени, ме разбираш, да, се тоа е индивидуално субјективно. Еве сега ќе ти кажам пример, на пример комисијава кај што судеше во Шпанија. И тука судењето е субјективно. Некои на пример сакат малце поразвиен, некои сакат поке, некои помалце. И на тој начин се одредуваат критериумите на судење кај нас, кај нашата категорија фитнес бикини. Оти секоја година е различно. Некогаш, например, јас сум во мастерс над 35 години. Тука тие треба малце да бидат пошири, тоа ти се знае да ти има разлика помеѓу нов и стар мускул. Кај мене стар работен мускул, така. Да. Значи не може да е исто тие што вежбале една година, јас 15 години. Затоа и се тие категории. Ама некои суди сакат, например, подефиниран, пошрит изглед, некои сакат помек изглед. И во зависост од то кој критериум, односно колку суди ќе водат, да речам, така се одредува и критериумот за таа година што ќе води, нели, што ќе биде во водство и кој изглед ќе биде финален, како треба да изгледа таа категорија фитнес бикини. Лабаковски, бикини. Поздрав, Ламбе. Поздрав. Еве се снимаме. Ајде, мафни му на камерата. Ќе научи нешто за вежбањево. Може ќе го убедиме. Здраво. Малото исто ко Ламбе. Да. На Ламбе се и тоа музичко го нема. Копи пейст. Да се знае. Да. Кој ќе одиш на плажа и ќе се слечеш, нели, по купач? Добро. И вака добиваш печаток дека те гледат луѓето? Да, да. Како се чувствуваш? Чудно како е? Чудно му е сепак... Редок изглед е тоа да бидиш толку дефиниран, толку изделган и толку напумпан.
така да се навикнав на, на тие реакции, во позитивна смисла, нормално. Прашањата најчести ми се на шо си, шо пиеш или не знам. Значи, нормално е нешто да пиеш, нешто да... А шо пиеш? Вода! Добро. Не, нешто последниот... Нешто суплементи, нешто што помагаат на кожа, пред напревар, пример или така на таму? Па има одредени суплементи, ама јас да речам, не, моментално сега не земам, но имам најблаги варианти што се користат, ама... Најчесто да речам е водата, значи, која што... Пошо мускулот е вода, не бе? Да, која што го дава конечниот изглед, шрит изглед да го имаш пред надпревар. Тука се прави таа манипулација со вода, сега да не откривам многу детали, ние таквичариве што си го користиме, тоа да речам. А си имате тајна? Си имаме тајна, нормално. А, добро, не ја гибаме да, тајната тогаш. И со сол и со вода, да. Сол и вода? Манипулација, да. Сол и со вода, да. Ај во наредните постои ќе откријам нешто поки околу тоа. Ова сега ви наговествувам за ги читате поке постоите ами, шо ги постираме, разбираш? Втор дел, а? Не, сега, како Рилко ќе го извамнеш, како ќе биде она колаборација, ако ќе направам? Ајде, ајде. Одма ексклузива ќе имам, ајде да видиме како со мускулите сега, тоа е некоја тајна шо имате вие. Или не ќеш да спореш? Па пиеш вода, па послем за да го имаш тој шрит, нели си на минимум вода и... Денот пред таквичењето од вас, значи го намалваш внесот на вода, за да може нели да биде, да дојде до израз тој дефиниран вискозен изглед нели на мускулите. А си мацака, значи? Ако немаш доволно исфрлено вода, односно ако имаш задршка на вода, тоаш на тој начин нема да... Немаш ефект. Немаш ефект и немаш толку шрит изглед, ме разбираш? Да. Така да си има некој цаки шо... Сепак треба да ги знаеш да ги како да ги направиш за да го добиеш да. Тој. А тебе што те наведе на пример да сакаш да тренираш, да вежбаш? Јас сакам да се такмичам уште 2015 година, ама ти рече 2011 почна, ама како се разви тоа? Како почна? Кога иде првпат серетана? Како ти беше чувството во тие почетоци да речам некогаш? 2011 бев на факултет и пред тоа се ова ги вам кажувам и во друга емисија. Си имав направено операција од кила. Препонска кила, да. И после тоа се здебелив, значи не премногу, ама нагло се здебелив за разлика од тоа што претходно бев. И не ми се бендиса како изгледав. И си реков, мора да се почни нешто со време, сепак и на факултет, знаеш, во тие години, 22 години, имав месена 22. Оде во една теретана во Скопје и еден Джоле се викаше, таму што работеше тренер во теретаната и тој почна ми кажува вежби како да ги правам одредени. И почнав да се хранам здраво, си варев брокула, ориз, значи буквално сватив дека треба се да се обарва, значи за поубо храната нели да да се внесва. Брокула, ориз, пилешко, јајца, значи истото што сега го јадам и тоаш на почеток во почетоците да речам, почнав да го практикувам. Се си готвев сама. Внесував аминокиселин, тие беа единствените суплементи што ги внесував. И буквално сватив дека кој ги внесваш суплемент, не смеш ни алкохол, ни ништо такви работи. Протеини, значи ептен, да речам, строго му навлего во сетото. И кога видов дека има резултати, се поки поке се внесував, се поки поке вежбав, се поки поке учев, истражував, шо, како. Па после кога се вратив Битола од Скопје. Значи ти веќе од почеток му навлезе, да речам детално во се. Да, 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 да. Веќе значи, ти стана и професија. И имав огромна промена, значи. Боди рекомпозичен до максимум имав направено. 2015 веќе два пати во ден вежбав од Сабајле, одев Тумбекав и правев кардио, 4-5 круга во паркот ќе истрчав, па ќе одев горе на справите пула, пушапс, значи се комплет стомачни. И поручек да правев тежински тренинг, тоаш нели не бев ни мажена, немав ни деца, имав поке слободно време и слободното време секогаш го користев во вежбање. Иако работев тогаш, после работа одмолев на вежбање, то ми беше како оче наш. Значи, ако не одев на вежбање, имав грижа на совест, нешто не е во ред, да. Така да та навика после да речам ми еве сега ми прејде како професија. Да. И колку женски тренери вака познаваш ти што ги има кај нас во Македонија и така натаму што еве се занимаваат како па тебе, што ти се колешки на некој начин? Па има доста.
по Битола има 2-3 сигурно, що ги знам. По Скопје има. Значи одамна не е поќе табу тема као дека чупињата треба да телетана и така натаму. Не, апсолутно не. Оти не ли се деле порано женски машки теретани и не знам какви теретани? То има уште поделба на женски машки, ама јас не мислам дека треба. Јас вежбам во Енерджим горе, ја обсад. Добре. И близко ми е и справите се солидни. Мене ми се барем тамам. Че ти ако знаеш да вежбаш, тебе неколку справи ќе ти се доволни. Обично по-комплексните вежби, да речем со слободни тежини или пак само со тегови, ги користат тие понапредните вежбачи, оти знаат како да ја прат вежбата, а тие што се справите, да речем, поке се наменети за почетниците, за да ја научат нели вежбата, оти сепак полесно е на тие справи. Барав паркинг, ама ја подценкаве другио. Аха. Докажи си за да те дарувам, зато барам паркинг. Значи, кога ги правиш вежбите на справи, полесна е изведбата, нели? Тие ти помагат фактички за правилно да ја направиш вежбата, за разлика да. Од, нели, со тегови само ако ги правиш вежбите. Така да, тоа е то. Околу вежбањето. Околу вежбањето. Сега да имам уште да кажвам, знам ама... Дека имаш, знам дека имаш. Ни две емисии нема, ни бидат доволни. Чекај се да те дарувам првин, да видиме, да не пропуштам нешто. Пошто имам многу веочарчиња што сакам да ти ги дам. Одиме прво оптика, диоптрика им. Да си земеш ноќари, пошто носи сакош ноќарчиња. Имаш 15% попуст, еден куп избор има оригинали. Благодарам. Ето така, чекаме. Тамам и ја врамчето од таму ќе си земи сигурно да не остави покусо. Па нормално два да ги сјадите. Одиме со автопирална аква да се измиеш колата за да не ти биди нечиста сега порок како што е раскопана битола. Благодариме. Јото Солушен ја да нарива учер. Благодариме. Тоа ти е за ако сакаш некакви поправки на колата или сакаш нешто да ја тюнираш и така натаму. Оригинал парфем, чот парфемерија, но и ротка и тенис мајча си земиш. Супер. За мирисаш убо. И одиме со 5 плюс, дали имаш милиничиња? Се уште не. Се уште не. Ама во план ми е. Ами рипче да си земиш од 5 плюс. Или папагалче. Или папагалче, зашто да не. И пошо си јавна фаца и те има и по телевизијата и по емисии на надпреварување, мислам дека од Ива Бјоте Центр супер ке ти дојде на релаксирачка масажа на лице. Одлично. Ете така. Благодарам. Овде имаме сега, пошо тебе ти треба енергија, ги имаме хел, овај му еден нов вкус, хел зиро, без шеќер. Супер. Нормално. Ето, ти го погоди, до знаеш. Крај. И плюс види колку витамини имам. Значи овие се на витаминска база, затоа дават убава енергија. Супер. И Буцо Кинг. Баш ке ми треба сега за пред тренинг тамам. Ето. И Буцо Кинг имаш козметика за колата да си, ете, си е светлиш паска да гаш како ми свети мене. Благодарам сите ке ми се најди така да сите ке си бидат искористени. Да, а јас ова хелчето се ќе се го отворам. Јас се ваќе взедам за да си пиеме сега. Може да го отвориш ноктите или ти поможем? Ноктиве, пред кршење ми се. Да. Еме ова го отворих на тива, ето ги се го отворам. Ајде на здравје. Ајде, живели со Хелче. Живели. Ето така, фала Хел. Мене ми се бенди свептен. Е, сега се ќе чувам ти врата, да живеш одалечен. Кога не сум на режим, јас си земам од овеа, ти кажам право. Мене ми се убај да ти кажам прави си ги пија. Посебно за попат кој ќе одиме негде и со дечките, оти доста често ние и патуваме. Да. Сигурно гледаш и ти посториња. Гледам, гледам, не така сте прибрани. Така да во секој случај, да, во секој случај овие ќе ми требат понатака. Да, кажи ми, ајде се, кај имате патувано најмногу? Ето, ти тука затворено, гледаш? Најмногу. И која држава најмногу ти оставила впечаток, што би си рекла би, јас би живеела овде? Ова пред да се мажам ке ти кажам, што најпоке ми остави впечаток, Палма де Мајорка, Шпанија. Значи местото е мало туристичко, не функционира толку преку зимата, ама налето е феноменално. Како Охрид нешто. Тука негде. Да не функционира преку да. Зимата. И посебно за луѓето да не премуабет. Значи многу близок народ ни се до нашиот менталитет. Mm-hmm. Друштвени, позитивни, енергични, да, гостопримливи, да. Насмеани. И цените тука негде се движат као кај нас. Малце поевтино од Охрид. Поевтино, да. Само што финансиски не е толку јака да земја и затоа не би ја препорачала за живење. Ако си имаш некој онлайн бизнес, например, ти функционира и понатака, супер. Да. Пред короната бевме во Швајцарија, во Цирих, во Данска после тоа бевме. Во Лондон бевме исто минатата година, октомври месец. Лондон е многу хаотично, една минута ти закасни метрото, например, и цел ден се пореметва, значи таму се ти е темпирано, мора сегде да стигнеш на време. И сите се како мрави, знаеш, сите се во брзање, хаос, и врнеш живо, да.
Во Швајцарија ме бенди се многу што толку во Цирих бевме, ние толку голем град, толку голем, мислам, голема популација, а не можеш да сетиш дека има толку луѓе, дека толку луѓе живеат таму, што е организирано. Таму муваат и прелази вака, одма ќе сетиш. Значи, толку што е мирно, се и стабилно е. И... Да, ме генерално луѓето вела се што е на кај север, потивки се некако луѓето. Знаеш како, да? Се му е скоцкано, да речам, од здравство, од... пет председатели си имат и сите си одлучуваат заедно, ме разбираш? Значи, луѓето не мора да се замарат со политика и не се замарат воопшто како кај нас. Да. Значи, си имат убав организиран систем. На Забор кај треба да име да го земе Синтија? А треба горе да одиш теја. Каде горе? Инјата Танасовски, крши петте. Колко е сато? Готово, еми еве го 14.23. Ета, мам. Кој звони на телефон? Са така сме... Ламбе е... Алабаковски ми звони. Ало, Ламбе! Ало! Во емисија си, само да ти кажам. Ако, поздрав во Синтија. Пала, пала. Од Цеца. Да не спомнате за вежбање нешто. Да, да. Да, за тоа збораме цела емисија. Да слушниш емисијата, те кандисаме за навежбање. Јас се кандисам пред месец во Австралија, почнам. Сега барам место каја да почнам. Еве, Цеца, ете. Тука сме, ајде. Во моменто на среда емисија, Ламбе. Ти само биш и изјави желба. Ова е преуво за секој. Еден сад во дено може да се одвои. Да, точно. Готово. Тоа е значи доказ дека се сакаш себе си, тоа е љубов кон себе си, тоа не е себичност, без разлика дали си со деца или не, значи... Апсолутно така е. Квалитетно посветено време на самиот себе си, дефинитивно. Кога сакаш, за било каков совет ти стојам на располагање. Ете, биде како, преку југото со работка. Е, гледаш? Ете, во Енерджим беше ти? Да, во Енерджим, да. Цеца Белш вежбала во Енерджим, горе во Кејопс. Да. Поздрав до Енерджим. Поздрав до нив. Ајде, обавезно почнувам. Договорено. Фала ти. Ќе се зачена ли, минимум три пати не дала. Договорено. Те држам за збор. Ако ти требат совети, ја имаш Цеца. Точно. Ајде, Ламбе, ајде, убав ден. Убав ден. Чао, чао. Чао. Ето, гледаш? Дури... Кандисавме. Кандисавме уште еден човек, ете. Како? Не објавена емисијата, замисли кога ќе објавам што ќе се случи. Да пука Инстаграма. Да пука Инстаграма. Ајде се да видиме, пред да одиме на Завар, да ми кажиш за некои интересни искуства што си ги имало, дали од теретана, тоа можеш и на земја се отлеш да не ти смета таму. Да. Да. Дали од теретана или нешто што ти си има понад превари случајно, смешни ситуации, не знам, некои некапени смрдени идат по теретани обично. А, тоа веќе да направиме муаве, тоа мислам, не мора ни оспомнувам се, знај. Не му ни текнува дека треба да оди да се стушира, свегаш. Као што вика палјото... Мите ги мишките. Мите ги мишките, иначе... А ти ито! Тој рече дека една мишка имала инсестирано 400 квадрати за смрдвала. А неговото колку е? Па толку веројатно студио, да шо знам, и затоа ве знае една мишка цело студио, на цело теретано. Има изречуна тоа, да. Тестирано му било. Добро, како е возможно, вистина, луѓето да не држат хигиена? Па не знам, едноставно некои не се сетени. Сами не се чувствувате ли како? Не знам, не се замарат во денешно време, значи, ролони шо нема. Не мора ни ролони да клават, не се ни мијат, човече. Значи ти да клаиш ролон на ти споте на мишка, джабе ти е, ме разбираш, значи... А и го прат то. Ке одат, ке извежбат, ке се испотат, од озгора над потта ке се измачкат и одат излегват на кафе. Тоа е тоа, значи... Ма тоа е... Значи Арно рече палјото, мите ги мишките. Тој Арно си вика, само кој да разбери, кој да го слушни. Ајде за некоја ситуација таква што ти си има случајно нешто, дали ти вика били в теретана или натревар, не мора мишките да се. Па не знам. Имало на пример кај што мирисале. И јас сум се тргала настрана и упорно сум чекала значи да излез да се тргни од справата што ми беше потребна за вежбата, ама не му текнуваше и едноставно морав да менвам или вукам побрзо и не знам, морам да одам на работа, ќе закаснам, имам обврски, да се менваме некако барем ако може, знаеш, или за побрзо. Мораше нешто да измислам за да му речам да се тргни од справата, ме разбираш? Да, значи, имало многу ситуации, не. Имало многу ситуации такви.
А овие, например, што викат, знаеш, кој ќе раѓаат, така викат, нели, ааа, кој ќе крева, зашто викат то, така? То не го спомнувам, оти и јас сум едно од нив. Викаш? Значи, некако да раѓам, но приближно. А зашто се вика? Па ти иди, оти, тешко ти е, како да купаш на нива, Петер. Напор даваш за да ја крениш таа тежина, значи напор даваш и мора да некојаш... Ти иди звук, са зависи, има различни типови право. Но тука не можем, можем ја тука. Може ја тука. Значи има различни видови на извици и различни типови на справување со напорот кој што го даваш при тренинг, односно вежбање до отказ. Некој, например, извици му се... Да. Некој као... Некој, како да раѓат. На гумите да те и глигува, то гледаш опре. Некој дури креват на бенч, то нозете долу тропат, како да трчат место, ме разбираш? Значи, тој исто како на маратон да ја некако да крева на бенч. Значи, со то зема сила, залет, да речем, за да го напре повторувањето. Односно, вежбата да ја напре, да истера до отказ. Тие се некои такви извици што, нели, помагат. Се ослободваш, оно, се ослободваш, е така. Да. Ето така. Сега ќе застанам, ќе ми кажеш кај е забаро и сакам да се пробаме на рака, се турниме, да видиме дали ќе ме турниме. Може. Што добивам ако да турнам? Ќе ти дам ужен ваучер. Уште 15% плус. Не, сега ќе видиш, ако ме турниш, ќе добиеш. Ајде. А иначе сега ќе одиме сино да оземиме. А забарот е долу, од ке шо ме зеда. Аха, иначе ќе ме вратам назад. Да. Добро. То може требаше и преге да ти кажам тука како помигавме. Нема кај лече, се вратиме. А ако ја се нака вратам цело време со југото низ град. Кутро југо да знае. И така на вода е пат. На вода е, да. Еве, а вода тако треба ке да туриме, зато седов. Се јавуваш? Да, се јавувам сега за да му речам предвлез да излези. Еве, го училиштето Климент тука учи, кај шо предава Врамчето. Да. Ти германски научи од него? Се научив од него. Ало? Дали ќе може Зафир да го слезите долу за да го однесам на забар? Долу се веќе? Ајде, готово. Ајде. Чао. Кажи. Добро, добро, знам, видов јас. Овде нагоре лево. Готово, ќе видам, средено. Ајде, чао. Каде во Казграда? Петта? Ти кажам, не во Петта, туку Карши Петта иди на Игњат. Сега овде десно ќе свртиш. Не. А ова Игњат, право. Сега ќе ти кажам. Ајде да видиме. Сега овде десно ќе свртиш и ти нешто да научиш. Вистина, лично ќе научиш. Кој од таксистите ќе знаеш? Ми да ти кажам, поќе од Нибртам се. Да. Тука некаде? Сега ќе свртиш десно. Аха, на Партизанска, на Партизанска, значи, да од Партизанска да излезеш и после лево ќе свртиш. Абе таа Игњат, да бе. A few moments later. Ајде, Зафир! Ајде! Кај си бе, Зафир? Да пукне ја направи ме. Ајде! Здраво! Ова е мајка ми. Ајде, да се обери. Во телевизија го имам гледа. Да, мама, се снимаме моментално. Ајде! Ајде, чао! Ајде! Чекај се, ништо, знаеш како нема да се туркаме се тука? Абе, познаци па ти гледаш си те, знаат нормално. Јас си реков, ако ме турниш, ке ти дам награда, ама во секој случај пак ке ме турниш. А, сакаш сега да излезиме? Не бе готова, еве, одмај ќе ти дам награда. Ај, отвори да видиме. Ете го, шефо, се знај за која е наградата. Ај, отвори, можеш? За мајка ти поклонче бо дадо. Ама нешто ке ти дај. Шо е ова? Аа, маска за телефона. Ке си ја клаиш? Како се вика сега? Благодарам. Опа! Ајде, види. Леле, со сликата од мама, ви благодарам. Преубај. И со слушалки. За тебе нека се без злато. Со здраве да си користиме. Ето така. За кого? Ова е за мајката кој ќе тренира. Ама ако сака може да ти го даи тебе. За шо? За на рамо. Да си го клам на рака негде, дури вежбам. И слушалки да си клам. Дијаджето, ајде. Е, фала. Фала, да, злато. Како вака? Е, тука вака на раката и ќе си го залепиш и телефонот внатре да си го пикнеш и да можеш слушалки да си клаеш и да слушаш музика, дури вежбаш. Ете така. Е, така, дури демонстриравме. Ајде. Ајде, еве сега. Да. Сега сега на вежба ќе одиме. Секако дека ќе одиме. Ти кажи ми колку години има Зафир?
Zatim da ti kažem koje. Nema, mi kažeš koliko godina imaš? Kaži mu na čičko, na deteto koliko godina. Šest. Šest i pol. Am vežbaš, silen si kako mama? Da. Bravo, be. Da ne znaš neki vic da mi kažeš. A? Ili neka smeška. Maka, mama. Maka, be, zlato, da. Super, zamerak. Ajde, zalepim sega, zalepim. Zalepam da stigneme sega ušta malo. Kaj kaj odi se nazavar, čudiš? Sakaj kaj odiš, kaži mu. Kajeli? Kajeli. Pozdrav Doneze, da je zdrava i živa. Eto tako. Ajde, mama, daj da go zalepam ova. Sega, zlato, da stigni mi i ke go zalepiš. Malce sme nestrpljivi. Nema na koji o tatko mu geni vleči. A few moments later. Dobro je, se puštitme, kamerata pak ni isključio Češkoto, već je poznato. I to bez duša ostala. I to bez duša. Ajde da gi pozdravime, da mu rečime čao na sideću ne gledaju. Ajde, pozdrav! Pozdrav! Reči čao, reči mu ovdje, reči čao kamerata. Čao! I da vežbate pulke. I da gledate jugo. I da gledate jugo. Ete taka, ajde čao. Ljubav da bi biti denot, ajde. Čao!